8 часа и 18 минути, уште еден разговор поврзан со сите случувања во Турција и Сирија. Спасувачите, споменавме уште на почетокот на денешното издание на Македонија, наутро водат битка секој миг да изведат живот повеќе од под урнатините во местата засегнати од земјотресите. Црниот биланс расте, Светската здравствена организација со прогноза дека директно или индиректно повеќе од 23 милиони луѓе би биле погодени од случувањата изминативе денови во регионот каде тлото се тресе. Светот наноза во хуманитарна помош и поддршка. Македонскиот Црвен крст секако отвори и телефонски броеви, но пред неколку дена се отвори оние мобилни пунктови на кои што веќе граѓаните донира број на хуманитарна помош. Ова се само дел од темите кои ова утро ги отвараме со генералниот секретар на Црвениот крст, господинот Саид Саити. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро. Благодарам за поканата. Господине Саити, пред да дискутираме за хуманитарната помош и поддршка, би сакала да прашам каква е состојбата на терен, имајќи предвид дека вие постојано сте во контакт со Црвената полумесечина, што велат вашите колеги од Турција и Сирија? Значи, информациите се слични на тие што и вие ги добивате. Секако, ние ги третираме тие што се од хуманитарна природа во смисла на подготовка и прилагодување на нашето делување. Ситуацијата е тешка, од ден, од момент во момент се менува, од ден во ден. Така да ние се прилагодуваме кон сите тие барања на теренот, работиме, постојано сме активни на полето на собирање на хуманитарна помош. Во однос на нашето присуство со спасителни тимови се договоривме овој пат, нели, сето тоа да оди во организација на државата, значи ние како Црвен крст со нашите капацитети сега за сега останеме во државата во тоа што значи мобилизирање на населението, на самите нас во собирањето на хуманитарна помош за луѓето кои се настрадани од земјотресот. Истиот ден откако дознавме што се случува во дел од Турција и Сирија, односно местата кои што се погодени од земјотресот, ги активиравте речиси сите механизми за хуманитарна помош и поддршка. Се отворија оние мобилни, оние пунктови импровизирани каде што граѓаните можеа да донираат хуманитарна помош. За неколку дена подоцна да дознаеме дека и проблем е преносот на истите до кризните подрачја. И сега, оно што ме интересира колку и какви донации има се материјални во моментов на терен. Добро рековте, значи ние во утринските часови првиот ден после добивањето на веста за катастрофалниот земјотрес, кога се уште не ги знаевме размерите и последиците од него, ги мобилизиравме сите оние внатрешни механизми, инструменти наши кои се согласно нашето работење стават во функција во ваква прилика. Најбрзо што може да се направи, нели, секако е објавата на тој добро познат телефонски број 143-400, кој го во вакви ситуации обично го активираме за собирање на донации од граѓаните. Секако бе активирани и нашата денарска жиросметка и девизната жиросметка, каде што сите заинтересирани физички лица и правни субјекти можат да уплатат или да дадат приданес. Во однос на тоа што вие го велите пунктови, за жал морам да кажам дека сето тоа не беше на наша иницијатива. Тоа се одредени иницијативи на добронамерни луѓе, секако, кои се започнат, меѓутоа сите работи, па и оваа наша хуманитарна работа, има некој редослед на чекори, на потези, има некои правила кои мора да се следат и од тие причини, мислам дека сето тоа малку треба да се канализира, да се стави во ред, затоа што не сме ни многу богати, ни многу моќни, ни... Нели, треба да ги трошиме хуманитарните ресурси и капацитети некогаш без да постигнеме посакуван ефект. Во таа смисла, морам да кажам дека не дека Црвениот крст не собира хуманитарна помош материјална, да не бидеме погрешно сватени во јавноста, но Црвениот крст ги следи потребите на населението на терен. И не секогаш тоа што го собирате редоследно е потребно за решавање на кризата. Значи, моментално ова е период кога се уште сите се борат за спасување на животите на луѓето и целата енергија е концентрирана, нели, во тој домен за да можат што е можно повеќе овој да се спасат луѓе. За жал, деновите минуваат. Вие добро и констатиравте, нели, пети, шести ден колку ли може луѓе да најдеме уште под урнатините, но за жал, ситуацијата е таа. Значи, следува период кога ние дефинитивно мораме да бидеме поприсутни на терен, затоа што доправа следува работата, нели, на наша на терен. Пунктовите, не знам како ќе биде понатака, ние денеска ќе излеземе со сообщение, каде што Црвениот крст ќе собира тоа што му е потребно таму на населението и тоа што е барање на полумесечината турска и на турската влада. И
ќе пристигне ли некако ова што досега е донирано за информација за граѓаните кои што донесоа хуманитарна помош и поддршка? Имавте средби со турскиот амбасадор. Ќе помогне ли некако турската амбасада во транспортот на истото? Значи, повторно ќе кажам, се тоа што е собрано сега, за сега, за жал, не е под наше покровителство, како Црвен крст. Тоа не значи дека ние нити бегаме од обврските, нити не сакаме да помогнеме, но мораме да бидеме рационални, нели, во сето тоа. Јас завчера кажав на пресот со турскиот амбасадор дека не дека царината е проблем, така, него прописите и правилата кои треба да се почитува, значи треба да се почитуваат, а не да се издече заклучок царината не прави никакви проблеми, него тоа се едноставно прописи. Тие прописи имаат донес ден понекогаш имаат одредени ограничувања, односно тие треба да се почитуваат. Така да не знам што со таа хуманитарна помош, затоа што таа хуманитарна помош генерално не е декларирана, не е нова, тоа се употребувани работи, тоа се нешта кои за жал некогаш дома ни се наоѓаат, па во такви ситуации без лоша намера да се ослободиме од нивно, велиме ќе му се најдат некому. Меѓутоа, знаете, секогаш тоа што го нудиме и го даваме не дека ќе се најде секому. Јас не знам тоа како ќе го решиме. Денови, односно денеска, јас ќе се обидам да стапам во контакт со организаторите на тие хуманитарни акции и да видиме што тоа можеме да решиме. Има една ситуација која мораме да ја спомнам со оглед дека овие мисии по мене и за мене во вакви пригоди треба да послужат за информации за граѓаните, за да се договориме како понатака и така натака. Немаме намера нити да се промовираме колку сме ние моќни, силни, добри како организација, едноставно колку сме во функција на луѓето и колку можеме да го артикулираме тоа што луѓето го нудат. Значи, ќе видиме што можеме да направиме. Меѓутоа, повторно велам, повиците и од Турција, и од турската полумесечина, и од државата се во правец да не се собира ваква хуманитарна помош. Имаме списоци од денеска, веќе истакнуваме, нели, што е тоа што е потребно. Согласно на тоа што таму го барат, ние сме во готови да го прифатиме, него не се. Што е потребно, господине Сеќе? Значи, од вчера приоритет се дава на собирање на шатори, вреќи за спиење, кревети и грејалки. Тоа е тоа што неопходно треба. Тоа не значи дека и храна и хигиена нема да треба, ама не ваква. Тоа мора да биде во стандарди, во рамка ставено, специфицирано, сето тоа да биде спакувано, прописите на турската влада бара тоа да биде декларирано, на пакети да стои содржината на товарот, да стои на турски јазик и се тоа е работа која не ние бегаме, но имајте предвид дека таквата донирана роба не може и така да се декларира и да се специфицира. Затоа и инсистираме повеќе на можеби ете на парична донација, на парична помош која сме таме дека многу брзо ќе стигне до луѓето на кои им е потребна помош. Затоа што не секогаш треба само храна и хигиена. Таму ќе треба да се градат и градинки, и школи, и све што е рушено. Ќе има социјални случаи кои треба да се помогнат. Тоа е цела една лепеза на активности кои може да се превземат, а ќе произлезат во втора, трета, четврта и пета фаза, затоа што таа ситуација се решава во фази, а фазите нам се добро познати во Црвениот крст. Колку пари до сега беа собрани? Односно парите можам да кажам дека на вистина граѓаните се многу многу ажурни би рекол и многу многу ефикасни во тоа што го прават. Согласно со вчерашниот ден од телефонските повици имаме собрано околу 7.200.000 денари, а уплатите на нашата жиросметка се некаде во висина од 8 милиони, значи околу 15 милиони. Со случени договори кои се уште не се пристигнати парите кај нас, а се одобрени од фирмите, се некаде околу 25. Тоа преведено во 25 милиони, преведено во евра се околу 400.000. Јас мислам дека многу брзо ќе стигнеме, може би и до милион. Така да, ова е голема манифестација на хуманост, на солидарност и на разбирање на маката на другиот. Во однос на распределбата на средствата, сакам малку да продискутираме, некако центарот на вниманието е Турција, постојано се зборува за Турција, иако пристигнуваат информации дека Сирија има многу голема помош, потреба од хуманитарна помош и поддршка. Како ќе се распределат овие финансиски средства? Подеднакво на Турција и Сирија или? Не. Значи, средствата кои се собрани од телефонските повици се тие на една сметка. Добра. И никој таму не може да се произнесе кому ги наменува, нели, парите. Но платите што ги добиваме на сметките наши, дел од нив одат, нели, има дознака, значи, кој колку уплаќа за која држава. Пример, имате, нели, фирми, компании велат 30.000 денари за Сирија, 60 за Турција. Така да имаме дел од средствата се така
означени и тоа така и ќе оди. Остатокот од парите, веројатно, кога ќе ги собереме сите, затоа што тоа не се наши пари, тоа се пари на граѓаните, на фирмите, на контрибуторите. Ние имаме пракса во Црвен Крст при вакви големи акции кога ги спроведуваме. На крајот, кога се затвара кампањата после 15-тина дена први сега, значи се собира сите најголеми контрибутори и представници од граѓаните и се дискутира за намената за да се донесе заедничка одлука. Веројатно, согласно последиците во смисла на жртви на тоа што е како последица на станато, ќе се направи некој соодност. Но имате право, некако премногу зборуваме и сите зборуваме за Турција, што е многу добро и треба така да биде, но не треба се заборави Сирија. Тие луѓи со така им е потребна помош и таму ова има доста настрадани, така да ние ќе се обидеме да стигнеме и таму како Црвен Крст. Знаете, имаме ние и посредни механизми кои ние ги нарекуваме. Тоа значи дека преку меѓународниот Црвен Крст, преку меѓународниот комитет ќе се спроведат и таму операции за спасување. Изводливо е во услови на војна? Па знаете, ние сме Црвен Крст, значи една од компонентите на движењето наше, тоа е меѓународен комитет, има мандат за делување во војна. Значи тие се организација која нас не застапуваат како членки и во време на војна го имаат мандатот да влегуваат на одредена територија, тие преговарат со завојуваните страни и договарат коридори за достава на хуманитарна помош. Зошто тогаш граѓаните толку се жалат дека немаат пристап до ништо или дека не видела во Сирија? Да, во Сирија. Значи и немаат пристап до сега, значи тоа се прави, знаете, тие работи не одат така лесно, само 4 дена се поминува. Битката е со времето. За да се обезбеди коридор хуманитарен, тоа се преговори. За жал, знаете, ние сме хуманитарци, тоа така го гледаме, но некои луѓе другачи ги гледат работите и тука не може многу да влијаеме ние. Во назнаките во банка за уплата на средства, има за Сирија? Има граѓани кои платиа за Сирија? Има и граѓани и компании кои, пример, дел од обштините ги назначува, дел за Сирија, дел за Турција, така да има. Би сакала малку да продискутираме за суштината на хуманитарната помош и мора да споменеме дека и Црвениот Крст, Црвената полумесечина, видовме на терен се апсолутно организиран систем кој многу брзо делува и се организира. Па да, во право сте, констатацијата вие на место. Вие може да гледате и по нашиот Црвен Крст како дел од тој меѓународен систем. Ние на вистина веќе сме, да кажам, внатрешно уредени со процедури внатрешни, со правила, со начин на активирање. Навистина, многу малку време ни треба за системот да го ставиме во функција. Поседуваме оперативен центар, поседуваме нели одредени инструменти кои се стават во функција и нашата активност веднаш може да се артикулира, да се стави во посакуваната насока. Меѓународниот Црвен Крст уште завчера објави апел во висина од 200 милиони франци, тоа се повици до сите заинтересирани страни да учествуваат во полнењето на апелот. Тоа значи дека првичната работа наша на терен, хуманитарна помош во рамките на меѓународниот Црвен Крст, ќе биде во висина од 200 милиони франци. Не се сомневам дека сето тоа ќе расте во натамошниот период. Ние не се појавивме првично сега нели на терен како национално друштво во Турција, но не се сомневам, просто сум сигурен дека наши волонтери наскоро ќе заминат на помош и подршка на волонтерите на турската полумесечина и заедно да работиме во оние подоснежните фази кои се најпроблематични, би рекол, во однос на хуманитарна работа. Секогаш основниот удар, првите денови, сите се мобилизират и го дават, после тоа полека сето тоа спласнува и остануваме само ние на терен. И токму тоа сакав да прашам, како се организираат тие хуманитарни екипи? Какви професионалци се дел од тимовите? Зависи од потребата. Значи, тоа се луѓе кои се занимаваат со спасување, луѓе кои се занимаваат со првата помош или на лице место. Тоа ќе бидат тимови кои ќе бидат составени од волонтери кои се занимаваат со психолошка прва помош, психолошка поддршка. Се тоа специализирани тимови кои ние ги поседуваме и Црвениот Крст ги поседува. И доброто е на организацијата, би рекол наша, дека тоа е систем воспоставен кој постојано се надградува, се надополнува, се со цел да биде што поефикасен во новите предизвици. Но мораме секако да споменеме дека речи се неколку часа по случувањата на Црвената полумесечина кажа добре дојде на ние секаква помош, но ние првата и основна задача ја направивме, поставивме неколку илјади шатори, нашите професионалци се веќе на терен. Дали овие случувања се доволна поука дека ние треба да работиме малку повеќе на едукација на и број и на домашен кадар кој што може да делува во кризни ситуации, бидејќи турците генерално првата работа сами ја завршија. Дефинитивно, значи работата на постојаните вложување инвестиции во таквите системи се многу многу добре дојдени и ефикасни, но за жал не секогаш тука сме конзистентни и постојани.
од време на време, кога ќе ни се случуваат вакви работи, малку повеќе мислиме и дискутираме за вакви теми, но полека-полека, како што бледеат состојбите, ги напуштаме. Но секако ова се опомени, нели, предупредувања од природата, од катастрофите, дека постојано треба да се вложи во овие системи, за тоа што сега гледаме колку значи да се спаси еден живот. Нема цена инвестицијата за да се направи систем кој бил ефикасен за спасување на луѓето. Така да, јас искрено се надевам дека ние како Црвен крст, нашата држава и сите луѓе кои ги носат одлуките во државата, ќе се најдат момент на мотивација, односно да се посветат повеќе на решенија и на нешта кои ќе значат на правење на системот за кризен менеджмент на државата поефикасен и истиот да биде што е можно покомпатибилен со сите оние норми меѓународни кои се градат во овој дел. Така да, вие гледате, ние сме веќе дел на многу меѓународни механизми и нашата дирекција за заштита и спасување членува во Европскиот механизам, Центар за управување со кризи, Црвениот крст е членка на Меѓународната федерација. Сето тоа се можности кои што може да се црпат, нели, и научени лекции и финансии и се останато кој ќе се донесе во државата и ќе се стави во функција на поуспешување на нашиот внатрешен систем. До кога ќе функционираат броевите и кога ќе се одлучува? Броевите се во функција на редните 15 дена од 6-ти кога беа објавени. Тогаш ќе направиме пресек, нели, на собраните средства. За среќа кампањата добро оди сега за сега, но еве да речеме ако ние сме собрале 7 милиони денари, тоа значи дека 70 илјади наши граѓани го направиле својот потек. Ги повикувам и преостанатите, нели, не сите дефинитивно, но сепак не сме ние само 70 илјади во државата, не има малку повеќе. Секој нека си го направи својот чекор, нека заврти на телефонот 1-4-3-400 и тоа ќе биде символичен придонес, но за некого многу значаен за да може да му се помогне во моментот. Македонија е позната како земја која што е солидарна, чии граѓани се многу солидарни и секогаш во вакви ситуации малку или повеќе во зависност од можностите донираат и помагаат онаму каде што е неопходно. Впрочем, главниот град да не беше солидарноста 63-та, немаше да се издигне повторно и немаше ова да го живееме. Благодарам. Значи, дефинитивно, граѓаните на Македонија секогаш покажале разбирање за страдањето на другиот и овој пат тоа го покажуваат. Би сакал само да додам дека има малку време, значи во контекст на овие хуманитарни активности околу хуманитарната помош. Добро е да се следат инструкции од граѓаните, добро е да се следи да се следат барањата на теренот. Сепак е многу значајно во овие моменти, нели, да се биде ефикасен за да се стигне побрзо таму каде што е потребно, а да не по секоја цена работиме нешто за тоа што реков на почетокот хуманитарниот капацитет и сета, нели, можност наша е ограничена, значи можеме тоа да го собереме, да го доставиме, да го потрошиме, но потоа може да ни треба нешто плюс дополнително да го немаме. Значи, иницијативите се многу добри, добре дојдени, но сепак велам да бидеме канализирани, да бидеме координирани во сето тоа, за да работиме онака во функција и во правест на задоволување на потребите на луѓето. Да. И практични, за да стигне брзо хуманитарната помош. И практични, помоќа, и уште додам на крај, некако Црвен крст од нашите резерви, во вторник и во среда, заминуваме во Турција со два шлепера, два камиони, овај хуманитарна помош, која е составена од 1000 пакети со храна, 1500 хигиена и 5000 кебиња. Сето тоа, едниот транспорт ќе тргне во вторник, другиот во четврток, и тоа е тоа што веднаш и првично можеме да го направиме. Во наредните денови ќе работиме заедно со граѓаните, со вас, со медиумите, со сите заинтересирани, да можеме што е можно повеќе да собереме хуманитарна помош и да ја доставиме во Турција и во Сирија. Благодарам, господине Сите, за гостувањето во Македонија. Благодарам за поканата. Вие 143-400 е бројот кој што треба да го знаете најзус во деновите кои што следуваат. Тоа е едно кафе кое што нам не ни минува ништо, а на оние на кои што им е најнеопходна хуманитарна помош, ќе им заврши многу работа.